Наш гостин во овој издание на емисијата Инфорегион е директорот на Плевската гимназија, Димче Настовски, со кој што ќе поразговараме околу уписите на средношколците за учебната 2021-2022 година. Директоре, пред се добредојавте во овој издание на емисијата Инфорегион. Благодарам на поканата, благодарам на првото моје гостување во вашиот интернет портал телевизиски, кој што е, како што разговаравме предходно, единствениот во Прилеп од ваков тип. Ви посакувам убава работа и што повеќе да се заинтересирате за локалните проблеми, бидејќи на Прилеп му недостасува медиум каде што ќе може да се пласираат локалните проблеми. Ви посакувам многу успех во работата. Ви благодарам за вашите зборови и токму тоа е акцентот на Инфокомпас да се занимава со малиот човек, односно со локалните, регионалните проблеми, состојби и она што овој мал човек има и шанса тука и да се пофали за своите успеси. Како што кажавме во воведот на оваа емисија, повод за ова интервју е токму уписот на средношколците. Ова година некако акцентот се става на дуалните паралелки, што скоро секое средно училиште, не само во Прилеп, туку и на ниво на држава, ги отвори по една до две дуални паралелки, каде што имаме соработка помеѓу приватниот сектор, средните стручни училишта, така и во Прилеп. Акцентот и фокусот е ставен на овие паралелки и од страна на Министерството за образование, со она парола «Учи паметно, работи стручно». А од друга страна имаме гимназијата, која што е една обшта струка, така да зошто јас би ја одбрал гимназијата, кога овие стручни училишта се на еден начин се рекламираат дека после завршувањето се создава кадар кој што ќе ги задоволи потребите на пазарот на трудот, а додека во општите училишта се создава обшт кадар. Па видете, од една страна е исправна политиката на Министерството, бидејќи со глобалната индустриализација и посебно компјутеризација на производството, ние немаме соодветна стручна рака. Бидејќи влегуваат нови инвестиции, бараат современа работна рака, која што се разбира во новите технологии, затоа и акцентот се става на средното стручно образование, преку дуалните паралелки, преку модулите кои што се нудат и преку соработката со приватниот, односно стопанствениот сектор, јас би го рекол повеќе, каде што после завршувањето на средното стручно училиште ќе излезат готови кадри, а не да ги преобучуваат. Преку праксата која што ќе се одбива во средните стручни училишта, ќе може да се добие еден квалитетен кадар кој што ќе може веднаш да се вклучи во процесот на производството. Но тоа не значи дека не треба да се форсира и гимназиското образование, бидејќи нова држава покрај средна стручна спрема, работна рака од средно стручна спрема и треба и интелектуална работна рака, а точно тоа гимназијата како општообразовна институција го нуди. Ние не гледаме некоја конкуренција во средните стручни училишта, затоа што имаме различен тип на ученици. Кај нас идеат учениците кои што народски речено како занает го бират учењето. Да не запрат со гимназиското образование, него потоа да продолжат на високо образовните институции, дали во државата или надвор од државата. И затоа гимназијата е и секогаш била и ќе биде атрактивна за оние ученици кои што сакат интелектуално да напредуваат, деветоделенци, кои што од старт знаат дека не се задоволуваат со средно образование, туку целите им се повисок. Ние последниве години, во зависност од генерацијата, бидејќи знаете дека се енормно смалени генерациите на деветто оделенци или постаро осмо оделенци, од некаде 1200-1230 ученици во една генерација, дојдовме некаде меѓу 800 и 900, и во еден континуитет ние запишуваме од 200 до 230 ученици, што е доволно за капацитетот на гимназијата за задоволување на потребите и на наставниот кадар, и на учениците. Тоа е она што ние го нудиме, за кое што понатаму и повеќе ќе го разглобиме во детали, да кажеме зошто гимназиското образование е интересно и треба да биде интересно за деветто оделенците. Токму така како што кажавте, 99,9, па да не речем и 100% од оние кои што се запишуваат во гимназија, понатаму образованието го продолжуваат и на факултет, редко кој останува само со гимназиско образование, тоа се поединични случаи. Буквално ништо ако останете,
Затоа кај нас идат ученици кои што размислуваат за поинаква иднина, за интелектуална иднина, личности кои што ќе се најдат во високото образование, во сите сфери на високото образование, а гимназијата е доволно да му даде основа за која и да било од високо образовните институции кои што ќе се одлучат нашите ученици после завршувањето на четврта година. Околу писните рокови кога се и како може еве заинтересираните 9 одделенци да се запишат во гимназијата Мирчевци? Спрема конкурсот објавен од Министерството за образование, сите уписни рокови се во јуни, поделени на три дела. Првиот рок е почнува на 14-ти, од 15 часот до 19 часот. На 15 и 16 од 7 утрото до 19 часот попладне и на 17 од 7 до 15 часот. Ние ќе направиме, ќе биде тоа објавено на веб страната на гимназијата, може да ја посетат заинтересираните средношколци, за да не се создава гужва и да можеме да ги почитуваме протоколите, ќе биде најавен редослед по азбучен ред, така да децата по азбучен ред ќе можат во тие денови да доаѓаат да се запишуваат во нашето училиште. Вториот рок е 23, 24, 25 јуни и третиот рок е 30 јуни, што значи има доволно време за сите оние кои што сакаат да се запишат во гимназија, а основен услов е 60 бода. Овие две години, поради поголемата заинтересираност на средните стручни училишта, а некаде незаинтересираност, бидејќи имаме средни училишта со многу мал број на ученици, не ни се дозволува да ја намалиме таа граница од 60 бода. И во сите три уписни рока границата ќе биде 60 бода. Значи, основен услов за запишување во гимназија е да имате 60 бода и вратите на гимназијата ви се отворени. Каква е заинтересираноста на средношколците уназад споредба помеѓу годините за да се запишат во... Јас ви кажа, во последниве 3-4 години, некаде ние се движиме во континуитет од 200 до 230 ученици, што е доволно да оформиме 9 паралелки. И се надевам дека и оваа година ние имаме 7 градски основни училишта, по 20 на ученици заинтересирани секако има за гимназијско образование. Тоа се плюс од општина Долнени, веќе ни идат ученици од општина Кривогаштани, така да мислам дека нема да види проблем да дојдеме повторно до таа бројка од 200 до 220 ученици. Кои подрачја ги нуди гимназијата Мирчевци во прилог? Гимназијата како општообразовна школска институција нуди три подрачја. Првото е јазично-уметничко подрачје, кое што се дели на две комбинации. Комбинацијата А е претежно за филолошките науки и со изборните предмети кои што се бираат, се создава добра основа за сите филолошки науки. Дали ќе појдите на странски јазик, дали ќе појдите на македонски, на книжевност, на компаративна книжевност, воопшто се дава добра основа. Втората Б комбинација е за уметничките академии, каде што изборни предмети се ликовно-музичко, се дава добра основа за ликовна академија, за музичка академија, за драмска, бидејќи се изучува изборен предмет драма. Така да учениците доаѓаат спремни за приемните испити, одат спремни за приемните испити кои што ги имат новие уметнички академии. Второто подрачје е обштествено-хуманистичкото подрачје, кое е исто така поделено на две комбинации. Првата комбинација е претежно за економски и правен факултет, како изборни се вовет во право, економија, бизнес, менеджмент, кои што се изучуваат во трета година. А втората комбинација е за обштествените науки, за социологија, педагогија, психологија, филозофија, бидејќи таму изборни предмети се филозофија, педагогија, социологија, што значи и тука се дава добра основа за продолжување понатаму на образованието. И третото подрачје, кое што е доста интересно во последниве години, ако ние до пред 4-5 години запишувавме по една до две паралелки во ова подрачје, тоа е математичко-природното подрачје, поделено исто на две комбинации А и Б. Сега, речи си редовно, имаме меѓу 4-5 паралелки. Комбинацијата е претежно за техничките факултети, за електро, машински, градежен, архитектура, бидејќи изборни предмети се поврзани со математика. И
предметите кои што произлегуваат од математика, линеарна алгебра, математичка анализа и така натаму, а додека подрачието Б е за претежно за медицинските науки, бидејќи таму се изборни предмети биологија, хемија, физика, кои што се изучуваат со поголем број на часови, и исто учениците добиваат одлична основа за да можат да продолжат на каде и да било во високошколските институции, реков, дали во нашата држава или надвор од нашата држава. Ние, речиси, секоја година од генерациве во последниве 5-6 години, преку 3-40 ученици се запишуваат надвор од Македонија. Дали тоа е Словенија, Хрватска, Бугарија, Германија имаме, никаде нашите ученици не усрамиле, секаде покажуваат извонредни резултати, излегуваат и нови доктори на науки од нашите ученици кои што продолжиле надвор, па и во нашите високообразовни институции, што значи дека во гимназија се дава една добра основа. Дека во гимназија добро и квалитетно се работи, дава доказ податокот дека ние сме меѓу трите, четири гимназии во Македонија кои имаат најголем број освоени први, втори и трети места на државните надпревари. Нашите ученици се постојани учесници на државните надпревари. Еве само како последно да спомнам, бидејќи ако почнам да редам колку први места, ќе немаме време во емисијата. Последно, за прв пат се случува на државен надпревар по географија, нашите ученици во сите три категории да ги освојат првите места. Со менторот професорката Виолета Велковска-Проскоска, сите три категории се ученици од нашата гимназија, што до сега се нема случено, и дури со највисоки можни освоени бодови. Ниеден од тие ученици од 100 можни бодови не е испод 97, што значи зборува за една квалитетна работа, која што ја нудиме во нашата гимназија преку нашите професори. Со тоа се докажахме со онлайн наставата, по изјави на родителите. Имавме многу квалитетна онлайн настава, родителите беа многу задоволни од начинот на презентирањето на онлайн наставата, ангажираноста на професорите во текот на ова година и нешто додека траеше онлайн наставата. Така да ние и во септември, ако почне со физичко присуство, сите параметри зборуваат дека ќе се почне со физичко присуство, ќе продолжиме со истиот елан како што го имаме досега, за да му се даде квалитетна основа на нашите гимназијалци. Како што кажавме, гимназијата од секогаш била и репер и пример не само во Прилеп, него и на ниво на цела Македонија за едно добро образование. Спомнавте повеќе подрачја кои што ги нуди ова училиште. За кое подрачје најмногу се заинтересирани средношколците? Па од она што ви реков, во последниве 3-4 години најголем интерес имаме за обштествено-хуманистичкото комбинација, каде што запишуваме 4 до 5 паралелки, и за природно-математичкото исто, каде што запишуваме 3 до 4 паралелки. Тие две подрачја се некако по-атрактивни за учениците и се надевам дека и тој тренд ќе продолжи како што беше досега. Дека станува збор за институција која што стварно нуди квалитет, само да кажеме некои податоци кои што статистиките ги кажуваат, значи ова не се наши податоци, над 97% од докторите во Прилеп се произлезени од гимназија. Исто толкав е процентот на судии и обвинители кои што се во правните науки, што значи гимназија е јадрото на прилепската интелигенција, и јас се надевам дека тоа и понатаму ќе продолжи, бидејќи нема никакви причини да не продолжи. И најголемиот број на интелектуалци во Прилеп, во сите сфери, дали во политика, дали во култура, дали во уметност, произлегуваат од гимназиските школски клуби. И, еве, дури најголем дел од актерите во прилепскиот театар се со завршена гимназија. Што значи во сите сфери, се она што е квалитет произлегло од гимназија. Гимназијата е првото средно училиште отворено во Прилеп. Да, со одлука на Президиумот на АСНОВ, Прилепската гимназија меѓу првите три средни училишта кои што се отворени со одлуката од 1944 година и 1945 почнато со работа што зборува за традицијата која што има Прилепската гимназија. Дури не знам дали имате како податок, бидејќи и вие све гимназијски ученик, некаде во 60-тите години, кога директор бил
мојот професор и многу ценет човек во Прилеп, Борка Талески, во 4 години колку што бил директор на гимназијата, 3 години Прилепската гимназија е прогласувана за најдобра на ниво на Југославија, што зборува за квалитетот на гимназиското образование во Прилеп, кој што ние тие славни денови се обидуваме да ги зачуваме, да ги продолжиме, да ги надградиме. Токму така спомнате дека и јас моето средно училиште го заврши во гимназијата Мирче Ацев, може би ќе зборувам малку пристрасно, но сепак, значи, одлични се условите кои што ги нуди ово училиште за образование, така да во текот на годините спомнавме од 44-та навак и поминале многу децении, како сега се подобруваат условите за учење на учениците? Ние направивме доста напор во овие неколку години да направиме доста промени во подобрување. Гимназиската зграда е најстарата училишна зграда, со исклучок на основното училиште Кочораци, и досега многу малку има вложено во незина реобнова, незино реновирање. Се обидуваме да направиме нешто кое што ќе ги подобри многу квалитетот на техничките услови за работа. Ланската година, знаете, го реновиравме целосно покривот на гимназијата, а сега оваа година веќе 3 проекти се во крајна фаза на реализација. Еден голем проект со средства од Министерството за образование е целосна промена на дограмата, на фасадата и дел од внатрешноста во гимназијата со вредност некаде од околу 460.000 евра, кој што треба да почне. Значи, тендерската постапка е завршена, тендерот го има добиено фирмата Ибопот и треба да помине жалбената постапка. Јас се надевам дека до 1 јули ќе почнеме со реализација на овој проект. Второто е, први во Прилеп ќе имаме нова котлара, комбинирана за газ и за нафта. Дел од средствата се веќе и купен е машинскиот дел, купен е котелот, купен е бренерот, горилникот и сите оние машински елементи кои што се потребни се купени. Денес или утре треба да се објави тендерот за градежниот дел со средства од локалната самоуправа, некаде околу 2.200.000, и потоа да се дозаврши и тој дел. И третата работа преку средства, со средства од локалната самоуправа во вредност од некаде 4 милиони и нешто, треба да се реконструира водоводната, канализацијската мрежа и да се асфалтира целосно училишниот двор. И тоа треба со ребалансот на буџетот тие средства да бидат одобрени. Ребалансот на буџетот, мислам дека во теков на овај месец треба да биде на локалната самоуправа. И со тие средства да можеме да располагаме некаде исто во мај и во август. И со тоа многу ќе се подобрат условите за работа во гимназијата. Ако направиме некоја проста математика, ќе видиме дека за овие две и нешто години некаде околу 1 милион евра треба да влезат во реконструкција на гимназијата. Дел се влезени преку реконструкција на покривот. Исто работиме на подобрување на нагледноста на средствата во гимназијата. Пред година и пол целосно го променивме кабинетот по информатика со 18 нови компјутери со средства од локалната самоуправа. Сега пред еден месец добивме нови 36 компјутери од локалната самоуправа, 2 лаптопи и 22 таблети и веројатно ќе добиеме уште 6-7 десктоп компјутери, 3-4 лаптопа и околу 10 на таблети. Посебно таблетите ни се битни за учениците, они од ранливите социјални категории, со сверава на дигитализација на образованието, да можеме на оние деца кои што немаат материјални услови да овозможат правилно да се вклучат во процесот на дигитализација. Од што се гледа дека нас за се водиме сметка да ги максимално подобриме условите кои што ги имаме во гимназијата. Јеве, за крај на овој интервју би ви прашал повторно, зошто јас да бидам гимназијалец? Знаете, во Прилеп долги години се употребува една фраза. Едно е да биди средношколец, друго е да бидиш гимназијалец. Тоа гимназијалец некако гордо звучи и дава можност за интелектуален напредок. Од ние податоци што ги спомнав, дека најголем дел, над 90% од интелектуалната елита во сите сфери на животот произлегува од гимназија, ни дава за право и понатаму да го употребуваме со гордост тој поим гимназијалец. Нашите ученици секаде каде што одат,
достојно ја представуваат Македонија и во и надвор и во странство, само во последниве 10-15 години. Ние имаме произлезено преку 10 доктори на науки, кој во Словенија, кој во Германија, кој во Франција, што зборува за квалитетот на образованието што го дава гимназија. Ние имаме доктори на науки по вештачка интелигенција, наши прилепчани. Имаме доктори по медицинските науки, имаме доктори во економските науки, да не ги набројуваме, значи има еден куп наши ученици кои што се веќе признати и познати имиња во сите сфери на животот и во Македонија и надвор од Македонија. И затоа секој онај кој што се определува за учење, секој онај кој што сака да ги достигне своите интелектуални врвови во животот, природен пат би му бил гимназискиот пат, бидејќи дава најдобра основа за продолжување понатаму на образованието. Господине Настовски, ви благодарам за ова интервју. Ви благодарам и вас на поканата, што ми дадовте можност да ги презентирам можностите за запишување во гимназијата и се надеваме дека она бројка која што имаме замислено од 230 ученици, повторно ќе имаме реализирано. Ви посакувам уште еднаш успешна работа и што повеќе да се посветите на локалните проблеми. Ви благодарам јас. Здрави гледачи, тоа беше разговорот со директорот на Плевската гимназија, Димче Настовски. Се надевам дека доволно ги презентираме сите услови и можности кои што ги нуди ова училиште и дека за сите средношколци еве ова ќе биде вашата идна дестинација каде што ќе го продолжите, односно за сите 9 одделенци, ова ќе биде вашата идна дестинација каде што ќе го продолжите вашето образование. Се гледаме во наредното издание на Инфорегионот.